Денеска се случи медиумскиот ден, шести поред, а го организираше Институтот за комуникацијски студии. Околу 130 ученици од 13 училишта во посета на телевизија, радио и агенција. Како и секоја година, и годинава тера беше домаќи на ученици од гимназијата Јосип Броз Тито Битола. На овој ден учениците се запознаа со работата на новинарите, функционирањето на редакциите, како се креираат медиумските содржини, но и ќе дознаат како медиумите се справуваат со дезинформациите. Најпрво сметам дека ние сме една генерација која живее во дигитално време, време во кое е многу лесно да дојдеме до информации или тие информации да допрат до нас. И затоа сметам дека тие информации најпрво не смееме да ги прифатиме туку така, туку дека мораме да знаеме да критички ги прочитаме и да провериме која е целта за која се тие создадени, бидејќи тоа е основното значење да се биде медиумски писмен, да знаеме правилно и критички да ги читаме информациите со цел да видиме која е вистинската цел за која се создадени. Ние сме оваа генерација, односно нашата генерација мора да обрне внимание на оваа тема повеќе и да биде промотор на темата за наредните генерации. Свесни се за проблемот со дезинформациите и потребата од поголема медиумска писменост на младите. Пред се, ние луѓето сме преокупирани со лажни вести, изјави, информации кои што ненормално влијаат на нас и прават да веруваме во истите. Главите ни се преполни со информации кои што немаат врска со реалноста и во некои моменти прават да се чувствуваме неубаво, може би исплашено или повредено, и сето тоа се случува затоа што веруваме во се што она една статија пишува. Жално на вистинито, денес времето не ни остава поинаква опција освен да веруваме во тоа, но сепак мислам дека како едни млади луѓе треба да сме доста информирани за сите овие лаги кои што се шират и да гледаме со отворена глава на работите за да не запаѓаме во неволите кои што интернетот не ги нуди. Редовен предмет медиумска писменост во образовниот систем се уште нема. Како тема ја има во содржините на учебникот по македонски јазик? Па, ние во нашите програми имаме материјали кои што зборуваат и за медиумите, и за јазикот во медиумите, и за бонтон во медиумите, функциите на јазикот, значи и естетската и комуникацијската функција. Меѓутоа, сметам дека тоа не е доволно, затоа што овие генерации се генерации кои што уште од мали се на самите медиуми вклучени, поточно на интернет и сите тие алатки кои што таму ги користат, и затоа сметам дека треба да има еден таков предмет или барем проектни активности кои што ќе изучуваат медиумската писменост, затоа што тоа е многу важно за овие деца, за да не бидат оставени сами на себе да лутаат. Еден таков предмет мислам дека ќе биде добре дојден за нив, иако да, ние се трудиме, работиме на нивното едуцирање, секоја можност ја користиме да ги обучиме во однос на медиумската писменост. Еве вака посетуваме настани, ама сметам дека сепак тоа не е доволно. Затоа што да, се организираат вакви настани или поврзани со медиумската писменост, ама тоа е една, две недели, потоа сето тоа како да се заборава. Да, по македонски предметот се изучува, во сите години имаме нешто по кратко од тема, ама не конкретно за медиумска писменост. Зборуваме за медиумите, јазикот во медиумите, ама конкретно за медиумска писменост не. Сите веруваме дека и овој медиумски ден ќе биде уште еден обид за свесноста од штетноста на лажните вести, научивме како да препознаваме дезинформации, како и тоа што значи сериозноста на телевизијата пред својата публика во денешно време. Годинашниот медиумски ден институтот го организира во рамките на проектот Употреба на новинарство засновано на факти за подигнување на свеста и спротивставување на дезинформациите во медиумскиот простор во Македонија користи факти, финансирано од владата на Обединетото кралство со поддршка на британската амбасада во Скопје.